Е, па сега ја ќе пробам, не лаик сум за право, ама вака од проста логика ќе пробам најлаички за барем пола минута до минута да ви објаснам која е верижната одговорност. Е, пошто најзасегнати и најкриви за се што се случува во држава, па и за убиството на овие деца, значи не луѓе статистичка бројка како што најавуваат кај вас во милиот. Ова се деца. Ова се деца. Еве, најодговорни се јавното обвинителство на нашата држава и Министерството за внатрешни работи. Зошто? Проста причина. Јавно обвинителство. Дали еднаш има излегнато по допред глас? Значи, обврска законска, обврска уставна. Дали еднаш има излегнато по допред глас? Ниеднаш. Еве. Еве. Еве, гледајте, снимајте си. Еве. И не се само овие 62 деца. Не се само овие 62 деца. 62 деца. Уште 170 до 200 деца се повредени. Доживотно останати, ќе останат инвалиди, физички, психички. Дали овој фраер тука, така наречен јавен обвинител, само по потреби, партиски потреби, дали кога седна на ова фотеља, ги презема, пошто цело време не убедува дека правеле криминали, дека неправилно работеле сите. И исто така за оној шизикот Тошковски, се однесува ова, двајцата најкриви, најзасегнати за оваа работа. Дали после толку убедувањето за криминалите, се со цел да седнат на власт, не дека ги немал и претходно, дека неправилно работеле институциите, те не знам и се какви работи слушавме пред да дојдат да седнат во топлите фотели кои што ние ги купивме да седат.